Пензионерите не отстапуваат од нивните барања. Социјални мерки наместо линеарно покачување не им го смирува револтот. Бараат 5000 денари линеарно покачување и одговор. Зошто не им се дава бараното и каде се нивните пари кои ги вложиле во државата? Протестот овој пат од Илинденска се сели пред седиштата на странските амбасади со цел да покажат пред меѓународната заедница и Европската унија во каква состојба се македонските пензионери. Нема да одиме веќе пред влада и пред Министерството за социјала и труд, преку амбасадите ќе им покажеме дали тие кајни на нивните пензионери на ваков начин со протести преку улица им ги покачуваат пензиите. Според методологијата за покачување пензиите пораснаа за 5,3% наместо проектираните 6,8 кои ги најавуваше владата, со што пензионерите добија само 600 до 1000 денари плюс на сметките. Овие пари не им стигаат нито за основните давачки и лекови. Струја 2500, телефон 2500, вода 1500, лекови 3000. Има луѓе што земат 12-13 пензии, само не може да си ја платат сметката душа. Кај се ни нас опчињата? Од иницијативниот одбор посочуваа дека во работните групи не се дискутира за суштинските проблеми и барања кои ги имаат пензионерите. Тие потенцираат дека се економска, а не социјална категорија. Ние не сме социјална категорија, ние сме економска категорија, ние сме паралетофон. Ние сме оставиле на државата пари наши 40 години за нашиот труд што сме го работеле и такви социјални мерки, значи тие можат да дават само на луѓето кои што примаат социјална помош. Ние не примаме социјална помош, ние сме пензионери, значи кои што оставиле својот труд и на тој начин бараме да ни се покачуваат пензиите. Луѓето од светата доба не се памети во историјата на Македонија да излезат на улица достоинствено и да им се врати гордоста. Тренчевска, ние не бараме милост, туку бараме според вашите ингеренции да им овозможите на пензионерите тоа што го заслужуваат. По повеќе од месец дена откако дискутираат работните групи, а пензионерите се на улица. Министерката за труд и социјална политика вчера откри дека нема линеарно покачување, оти се чувала стабилноста на фондот. Според неа, мерките кои се креирале ќе донеселе поголеми резултати. Инаку во Македонија има околу 330.000 пензионери. Најголемиот дел од нив или 97.000 земаат минимална пензија.